Здраво! Денес низ серија чекори ќе ви покажеме како да извадите извод од матична книга на венчани. Изводот од матичната книга на венчани претставува јавна исправа која се добива врз основа на пропишан образец, од каде што податоците се земаат од матичната книга. Одиме на веб страницата на Националниот портал за е-услуги, uslugi.gov.mk. Натискаме „Најави се“ и ни се отвара делот за најавување, каде претходно веќе сме регистрирани. Во полето „Корисничко име“ го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е нашата емејл адреса, и во полето „Лозинка“ ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на „Најави се“. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за е-услуги. Овде ја бираме опцијата „Животни настани“ и од подменито ја бираме опцијата „Брак, развод“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Издавање извод од матична книга на венчани“, за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откога ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на „Аплицирај“, кое ќе не однесе на електронскиот портал на Управата за водење на матични книги при Министерството за правда на Република Северна Македонија. Овде имаме опција да извршиме регистрација на овој портал или да се најавиме со нашата електронска ID uslugi.gov.mk. По најавувањето ни се отвара мени со повеќе услуги што може да ги добиеме од оваа институција, па соодветно ја бираме услугата „Извод од матична книга на венчани“. Понатаму, процесот не води низ неколку последователни чекори до поднесување на барањето за издавање на посакуваниот документ. Потребно ќе биде да се изврши плаќање во износ од 150 денари за оваа услуга. Максимален рок за добивање на оваа услуга е 10 дена од аплицирањето.